На неколку часа пред Нова година расположението го нема, проблемите и немаштијата ја растурија забавата, но и софрата. Нема го елано, народот го нема елано. Се ми го зедулино сега. Види колку души излезат со половин кесенце. Едно време Ѕвезда, Македонка, Астибо, Прогрес изоредува, напунеа по да јадат, да пијат. А сега шо изореде? Шо се ме ставил во око 200 грама мелено месце да направи мусака или сарма. Те тоа е, бе, другачиње, бе. Вака, според народот била цела година, па 2016-та повеќето не ја паметат подобро. Па шо да памтиме ние 2016 година, пребидејќи на работа, одеве тамо, вамо, сиромаштија, пари немаме. 2016, по лоши работи. Прво, државата не е ни како што треба. Второ, сиромаштија голема. Нема пари, ја гледате и самите, народот се движи, сами си зборат, чим сам си збора човек, значи не е во ред работа. Ова секако е лошо, но уште полошо е што нема оптимизам ниту за догодина. Од ништо не очекуваме. Од лошо и полошо иде. Од лошо и полошо. Вие сте млади деца. Јас сам 57 години. На вас да биде младост, да биде цвето, кој со неде на бувка, да цвета, да знаеш да се радуваш. А шо е во? Во е се мртовеш, мртовеш. Еве, кажувам ви отворено. Исклучок се малкумина. Најубави желби, се со најубаво да биде. Да се продолжи тоа што е почнато, да се заврши, да се изгради. Да може да здрави живот им само. И мир. И мир, друго ништо. Празниците секогаш биле време за добри желби, па иако оптимизмот и расположението ги нема, нека се сочува барем надежта дека нешто сепак ќе се смени. Ако ништо повеќе, барем останува онаа народната дека по лошото доаѓа добро.